Ревиан Олдтаймери во Скопје, одлична прилика за сите љубители на автомобилите да видат добро познати марки на автомобили кои што датираат од дамнешно време, од пред 50-40 години. Разговараме со Александар Димушевски, главниот организатор на овој настан и на сличните настани од ваков калибар во Скопје и во Македонија. Во следните 20 минути, во трето полувреме, Александар Димушевски за ревијата на олдтаймери во Скопје. Останете со нас. Александар, ревија на олдтаймери во Скопје. До сега се одржуваше оваа ревија во Охрид. Од оваа година во Скопје е префрлена. Од каде тргна целата замисла за ваквиот настан? Па како што знаете, нашиот клуб Примо АВЈ веќе повеќе години уназад, можем да кажем и децении, се занимава со автоспорт. Со тоа што пред некоја година решивме малце програмата да ја прошириме у делот на автомобилизмот, и тоа со организирање на ревија на олдтаймери. Почнавме во Охрид, со тоа што се покаже дека има голем интерес, го споивме стариот град со стари автомобили, значи стари носи, у тој поглед се покаже многу успешно, со тоа што таа соработка продолжи оваа година и се надеваме и со соработка со општината дека тоа ќе продолжи наредните години. Истото тоа го направивме и во Газибова пред една година, две, така да се покаже и овде интересантно. И оваа година ја одвоивме ревијата од релито. Лани беше во склоп на рели Газибаба, што се организира по повод денот на општината Газибаба. Морам да нагласам дека последните 6-7 години имаме одлична соработка со општината Газибаба и со градоначалникот Тони Тоневски, така да мислам дека и таа соработка ќе продолжи понатаму. И се покажа дека има голем интерес од страна на собствениците на овие возила и од страна на публиката и на населението во Скопје и општо во Македонија. Настанот почна во Газибаба, возилата се изложени, а потоа се завршува на плоштадот, каде што сите како во една колона нели продефилираат. Колку се возила учествуваат, какви се услови треба да се исполнуваат за да се биде дел од оваа ревија? Возилата да датираат од некоја година, перформансите на моторот и слично? Значи, важно е да возилата бидат постари од 35 години. Имаат право на учество сите собственици на возила. Ревијата почне во Газибаба, каде што е и изложбата на возилата. Тука се организира, значи, отварање на целата манифестација. Тука народот и публиката може да ги погледат сите возила. Датираат од 36-та година до 80-та година, кога е и последниот граница, да кажам, за олдтаймер возила. Возилата после ревијално имаат возење до Порта Македонија, каде што има, значи, тука едно пола саат, саат фотосесија и соработка со другите институции. Од тука целата колона продолжи до општина Аеродром, каде од негде 14 до 16 часот имаме едно дружење во кафе бар Маска, каде што ќе има и забава, дружење, прогласување на најдобрите, доделување на медали. Тоа е вообичаено во олдтаймерите, значи се прогласуваат најстаро возило, најдобро реновирано возило, најоригинално возило, а сите учесници добиваат благодарница и медалја за учество. Колку видови на автомобили има во оваа ревија? Од кои се марки може да се забележа стари олдтаймери? Па скоро сите од европските марки, да не ги набројуваме, имам и некоја американско возило. Со тоа што учесници имаме негде околу 40 учесници, што е добра бројка. Во принцип гледаме да бидат разновидни возила, значи да не се поновуваат неколку типови на возила. Едино што учество взимаат Буба клуб Македонија. Они ќе изложат 11, мислам околу 11 возила се од Буба клуб Македонија. Другите се све разновидни марки и гледаме да не се повторам, да не бидат све од иста марка. Имаме и мажи и жени возачи на автомобилите? Па, у принцип, доваѓаат парови, пошто е еден тип на рекреативно забавен карактер и е тоа така и се сваќа дека луѓето сакат да ги извадат своите автомобили да бидат видени. И тоа е и суштината на целата манифестација. Значи, поводот е да луѓето излезат, ги покажат своите возила, да народот тоа го види, да види со што располагаме. И третата важна работа е што сакаме да дадеме еден голем апел до сите тие што се собственици на вакви возила, да ги чуваат, да ги реновираат, заради тоа што е
Тоа е богатство нивно, како семејно и приватно, а е богатство на Македонија. Значи тоа е национално богатство, со што утре ние можеме се пофалиме негде и во Европа на вакви собири што ги организираат сите градовини за Европа. Затоа манифестациите се во тој дел ги организираме малце по-озбилно. Ние како клуб организираме и брдски, и кружни трки, и женски рели, и многу манифестации. Али ова е еден посебен тип што и се што ќе го организираме, сакаме да го направиме со некоја традиција. Значи не да биде тоа еднократно и тоа ја завршува тука, него имаме планови многу поголеми за наредните години, со што ќе го дигнеме нивото на ултемерите во Македонија. Дали собствениците на ултемерите се строго македонци или оваа ревија се проширува дозволено и учесници од други држави, ако не за оваа година, за понатаму? Значи, имаме учесници и од други држави. Во Охрид имавме и од Бугарија, и од Србија, и од Косово, и од Турција лани дојда. Значи, заработката ја прошируваме. Исто така и во Гази Баба имаме од Србија. Имаме 6-7 автомобили од Србија, имаме од Косово. Од Бугарија се најавија. Така да, соработката ние прошируваме се на целиот Балкан. Затоа што за наредната година рачунаме да тоа го прошириме и до негде границите на Аустрија, Чехословачка, Романија и Италија. Александар, долга година сте во автомобилистичкиот спорт. Своевремено бевте голем представник на македонското возење на меѓународната сцена. Во овие последни години некако овој спорт како да замре. На што се должи тоа повлекување и останување во сенка на овој спорт кој што имаше голема посетеност во годините кога ја доживуваше својата слава? За жал тоа е така. Ние бевме едни од водечките, можем да кажем, по распадот на Југославија и трките во Скопје на водно и кружната трка во Скопје како организатори ги внесовме во календарот на ФИА. Исто и моите учества во Европа беа големи и успеси и водно го нанесовме на многу големо ниво. За жал, морам да кажам дека тоа е фактор човек, тоа се двајца луѓе што еве оваа година после 45 години дојдовме да трката на водна нема, тоа е жално. Проблемот е во клубовите, во федерацијата, пак ја потенцирам тие се двајца луѓе што го пропастија спортот и сега не може тоа да се поврати назад. Искрено, ако ме прашате, не знам каде е излезот, зашто донесено е толку во некоја слепа улица, да, така да не знам што да ви кажам. Многу ми е криво и жал за тоа, пошто уложивме ние како клуб и сите други околу нас, и возачи, и клубови, уложи многу тој спорт, али дојде до едно распаднување на спорта што не го гледам излезот. Дали можеме да очекуваме слични идеи на ваков вид на ревијални трки, може би со одредени видови возила за во иднина? Имате ли некои други идеи за во близка иднина? Па, наредните чекори се да ревиите на олтаймери прераснат на меѓународно ниво, со многу поголема учество на меѓународни автомобили, што се многу интересни, што тоа го има во регионот и Белград, и Лјубљана, и во Мађарска, значи ние сакаме тоа да го пренесеме овде, со тоа што би направиле и би организирале трка на олтаймер. Значи тоа е могуче и тоа е во план за во Охрид. Значи би се сега да не откривам некои многу работи, али на кратко тоа би била Галичица, Ресен и така некои интересен ќе биде проектот. Мислам дека ќе успееме во тоа со малце поише труд и залагање. Мислам дека ќе биде многу интересно за Македонија и за Охрид и за Скопје. Ќе работиме ние на тоа. Доколку би се реализирале овие трки како дел од меѓународната автомобилистичка федерација, би се бодувале ли како што беше тоа случај со ридските, со кружните трки? Има шампионат на олтаймери во Европа, значи европски шампионат, има олтаймери шампионат во ЦЕ, значи има и би сакале тоа да еден ден да го ставиме во календарот, кога што водно го ставиме во календарот на тие трки, ќе работиме и ќе сакаме да организираме дали брдска трка, дали рели на просторите на Македонија во наредните години. Тоа е идејата на целата работа. Не бари цел живот сте во овој спорт. Македонија има одлични услови, планинска земја која што недоволно искористена кога станува збор за патеките. Значи имаме одлични услови и за ридски, и за кружни, и за рели. Значи имаме, пак ја кажам, факторот е човек.
Значи треба тоа да се средат некои работи првично федерацијата за да можеме да работиме како што треба и па да ја донесеме да го донесеме автомобилизмот на тие гранки кај што беше. Имаме услови, имаме стази, имаме луѓе, имаме знаење и жално е што ова сега се случува овдека. Добро вреди да го споменеме и Иџе, кој што е европски шампион, еве оваа година успеа да ја одбрани титулата, доказ дека индивидуалниот квалитет знае да се цени, знае да се одрази. На што се должи неговиот успех според вас? Значи Иџе е многу добар возач, значи имаме ние стварно талентирани возачи во Македонија. Иџе го направи тоа што требаше да го направи и успеа у тоа и одбрани и сега има и уште поголеми амбиции. Ја сакам тоа да продолжи да функционира тоа така. Имаме ние возачи, значи наши двајца возачи возат и у Србија. Оваа година се шампионати. Шампиони се на Србија. Исто прошлата година се шампиони. Значи имаме ние возачи, само не можат возачите да дојдат до да се истакнат. Значи заглавени сме во некој лавиринт и Иџе успеа тоа некако да го преброди со многу труд, со многу пари, со многу напор, али тоа не може секој тоа да си го дозволи. Значи сакам да кажам дека потенцијал има и треба да се искористи тој потенцијал. Добро ревија, да се вратиме на ревијата со Ултемирите, голем ли интересот кај луѓето што доаѓа да посетат оваа манифестација? Огромен е интересот кај луѓето, ја гледам во Охрид, значи огромен интерес имаат и странците и нашите, значи тоа е еден два, ние тоа го правиме Охрид цел викенд, значи петок, сабота и недела. Значи гледам дека има интерес огромен исто и во Скопје. Значи има голем интерес, само што треба тоа малце по-професионално и по-здраво да се фати и во полето на организацијата и во односот на собствениците на возилата. Значи треба и собствениците на возилата да сватат дека треба да влезат во еден систем, не може тоа самостално така да, значи треба да бидат тие возила регистрирани во некои си клубови, да биде тоа со книшки, да бидат тие регистрирани во полиција, па да се бара од министерството да ни одобри еднаш регистриране како што е во другите држави, да може осигурањето да се плаќа секоја година, зашто имаме собственици што имаат по 15-20 автомобили. Они не можат сите да ги регистрираат секоја година, тоа е огромна свота на пари, затоа треба да се побара тоа од министерството да имаме некои олеснување. Али тие олеснување ние можеме да ги добиеме само ако се здружиме и ако бидеме единствени. И затоа и целта нова за да почне тоа да функционира во Македонија. Според вас лично, кој вид на возило е најинтересно, предизвикува најмногу внимание од Ултемирите? Па имаме возило Фијат Тополино од 32-а, мислам, година е, значи луѓето тоа највише ги интересира. Има многу интересни, значи друго е кога го враќате времето назад и кога ќе донесете некое возило 45-та, 50-та и 60-та година, каде што младите генерации тоа го немаат видено. Може го имаат видено на интернет или на слика. И сега кога го можат да го видат во живо, да го пипнат, да видат што било, како било, која е била техниката тогаш, која е техниката за овие 40 години, 50, колку е тоа напреднато, значи се прави една разлика и у тоа е суштината на Ултемирите. Познавате ли некои собственици што себично се ги чуваат автомобилите стари, што не сакаат воопшто да ги изложуваат? Па не знам тако, секој што има автомобил би сакал да го излежи се, значи треба да биде виден, значи ако го чувате вие дома во гаража, тоа нема ефект за да го имате. Затоа ја би дал еден апел до сите што имаат олтаймери, што не може да ги реновираат, нека ги дадат на некој што може, нема да ги фрлаат у отпад, зашто имаше еден период на кога луѓето аута да ги носеа масовно во отпад. Ке земам и од застава 750 и 101 и Шкоди и тоа све се испофрла во отпад. А тоа дојде време да се цени. Значи треба да се реновира тоа и да се постепено тоа гаи. Така да има многу луѓе што се обраќаат и што почнаат да реновираат. Може ли да ми направите една разлика на убавината што ја носат Ултемирите и мокта и брзината на овие нови коле? Разликата е огромна, што ја сега во моментот не можам да направам, зашто тие се направени во едно друго време, овие се во некое друго време. Разликата е огромна од самите мотори до изгледот, до дизајнот, значи огромно е тоа све. Тоа било порано многу попросто направено, многу колку да функционира. Брзините биле до 50 км на сат, до 60, значи тоа е некој денес кога возилат идат и по 350, значи
разликата е огромна, тоа и го кажавме, значи да за кратко време, за некој период од 50 години што во историјата не е некој дугачок период, направен е многу голем прогрес. А тркалото е тоа што донело за човечеството, значи автомобилизмот и автомобилот е еден од да кажам спортовите што допринело на човечеството. Ниеден спорт не дава прогрес како што дава автомобилизмот. Значи преку автомобилизмот се прво нели биле бандашите дрвени, па сега се гумени, па све тоа идело напред. Да ставам една неубава упоредба на пример со фудбалот. Фудбалот се тие димензиите на фудбалската утакмица, на фудбалското игралиште, тоа е стативите, се шутира корнерот таму и тоа станало такво сите тие години. Автомобилизмот допринел за развој. Значи за развој за мотори, за екологија, за усекој сегмент од животот допринува и не останува на иста скала. Значи стално се нешто иновации има и прогрес. Дали се согласувате дека пред се лична да потој сообраќајната култура е највеќе во прашање кога се случуваат оние сообраќајни несреки, но новото време, големата брзина, новите помокни перформанси на автомобилите како да предизвикуваат кај луѓето поголема желба за докажување за непријатни ситуации на улиците? Па нормално, чиме е брзината поголема, несреките се повеќе, заради тоа што не секој возач може да го контролира возилото на 50, на 100 и на 200 км на сат. Значи, друго е контролата на 100, друго е на 200. Е сега, дојде нова техника, дојдоа нови коли, дојдоа неискусни возачи, и тоа е што придонесува за поише несреки во нашава држава. Културата у собракиот, морам да кажам, и тоа некој може ќе замери на најниско ниво, значи ќе ги земам и пешаци, и возачи, и велосипеди, сите. Ние како клуб во соработка со невладината организација СОПС имавме многу активности во тој поглед во безбедност на собракиот и со децата у школите и со све. Видовме дека, можам да кажам, правевме проекти и во Струмица, и во Радович, и во Тетово, и во Кичево, и во Скопје, сегде. Видовме дека од 20 деца што се 8 одлење, 18 не ги знаат општите знаци. Значи не знаат пешачки преми, не знаат тунел, не знаат, значи ги испитуваше полицијата, така беше проектот. Значи тоа е загрижувачко нешто. Така да мислам дека сите институции што се бават со овој проблем треба малце поише да се замислат и да тоа го прошират и со невладин сектор, и со министерства, и со градови, и со општини за да тоа малце се подигне на поголемо ниво. Минатата година кога Иџе беше прогласен за спортист на Македонија, имаше многу реакции од спортистите од индивидуалните спортови, го споруваа неговиот успех затоа што велат главен успех од неговото возило не на спортистот. Дали индивидуалниот менталниот склоп на човекот е подеднакво важен исто колку и подготвеноста на возилото? Видите, тоа може да го кажат само луѓе што не се занимавале со спорт. Значи ја го признавам и спортот и шах како спорт. Значи и сите спортови. Не може да му спорите на човек европска титула. Значи, автомобилизмот се тачно, и автомобилот, и возачот. Али што ќе прави автомобилот без возач? А што ќе прави па возачот без автомобил? Значи, тоа е склоп на некој, и има многу читано за тоа и дискутирано на таа тема, колку проценти, само ме прашуваат, допринесли за победата возилото, а колку возачот. Значи, тоа е неодредено, али ја, порема мене, мислам дека поише возачот. Зашто е треба некој да го управува тој автомобил. Не може автомобилот сам. Ако стави му тој автомобил друг возач, не може да биде победник на трката или да биде европски шампион. Така да мислам дека тоа е беспредметно да се прави. Моабет шампионска титула во Европа си е шампионска титула. Александар, кој автомобилистички спорт според вас носи најголема важност формулата ВРЦ, NASCAR, следите веројатно сите? Па ја ги следам сите скоро. Формула 1 изгуби од популярноста и од тоа што беше Формула 1 некогаш, поради тоа што и таму влезе некоја политика, мислам дека е влезена политика во спортот. Мислам дека ВТЦ, светското првенство, е едно од поинтересните последните години. Интересен е автомобилизмот у тој дел кај што изедначени се автомобилите. За мене најинтересно е куп возењето, на пример фабриките што ги организираат купоите, на пример Seat, Volkswagen, Opel, таму се аутата
99% идентични, така да остануе све на возачот. И таму е поинтересно да се гледа и поинтересно е на спортот. Али автомобилизмот и секој сегмент е, мислам дека е спорт број 1 и дека така ќе остане, со тоа што привлекува многу публика, многу спонзори, многу фирми и тоа мислам дека нема да престане. Уште едно прашање пред крајеве, како завршно на овој цел разговор за автомобилизам и погре тоа што се борите, што немате надлежности во федерацијата, веќе што можеме да очекуваме во организација на вашиот клуб за во блиска еднина? А ние сите овие години од 2010-та, кога тоа више пропадна во федерацијата, кога видовме дека таму не можеме да функционираме 11 клуба, значи во федерацијата се 17, 6 клуба се одвоени, мислам се во федерацијата, што и се по двајца газди на еден клуб, да кажем, ние 11 клуба се бориме да организираме некаков шампионат, тој е клубскиот шампионат на Македонија. Оваа година направивме 4 трки и прошлата година 4 трки. Колку тоа да обстане, да возачите имат кај да возат, тоа ги правиме трките у Кичево, за да може да останат у некоја кондиција, у некоја нада, дека тоа еден ден ќе се среди, заради тоа што ако дојде до една пауза, година, две, да нема ништо во автомобилизмот, многу теко можете да ги повратите после возачите, клубоите, функционерите назад во целиот систем, заради тоа што тоа не е пинг-понг. Тоа е автомобилизм кој што треба огромни средства и пари и некој се поново да финансира, па ќе се запрашува зашто, како ќе биде, нема да биде. Затоа се трудиме да организираме минимум од 4 до 5 трки годишно за да тоа обстане, така и планираме и за наредната година. Ви благодарам за одвоеното време. Благодарам и јас. Овој спорт памети добри времења, памети славни времења кога имаше голема посетеност не само на кружните, туку и на ридските трки во Скопје и во државава. Со надеж дека ќе додат некои подобри времења кога ќе повторно ќе се врати публиката и тркачите на патеките, ве оставаме во добро расположение и се надеваме дека одблиску ви доловивме делот автомобилизмот во ова издание на трето полувреме. Следниот понеделник во 19:15 е новото издание, бидете и тогаш со нас, а во меѓувреме останете со програмата на 24 вести. Од мене пријатно.